Од ова издание на Вчерашни на нашите гледачи ќе се обидеме да им демонстрираме како е да се биде во туѓи кондури. За таа цел воведовме нова рубрика во која ги носиме кондурите на македонските политичари. А за да биде сѐ со ред, како што е редот, прво влеговме во кондурите на Никола Груевски. Добар ден, јас сум Биле Паника, а вие сте у рубриката „У туѓи ципели“. Наиме, ова е нова рубрика у која што ќе влагаме у туѓи кондури, или така може да се рече и у кондурите на, и денеска ќе направиме рецензија, ќе направиме од носените кондури на Никола Груевски. Овоа се тие ципели, као што може да видите, моделот е издизајнисан за да помине преродба у 100 чекори. Сеа, конкретно, овој пар има поминато поише од 100 чекори, меѓутим, дали стигнал до целта, не сум многу сигурен. Као што може да видите, горниот дел е изработен од кожа, квалитетна, ѓонот е доле дебел како образ, што значи дека е квалитетен, и овдека од надворешната страна е малце поише излижан, тоа е највероватно од овој што е сопственикот што ги носел, што пуца педали приликом отварање на салата. Абе, видите се, секој посакуе да ги носи овие кондури, пошто они влаваат самодоверба, знаеш, али кога ќе ги облечеш, чувството не ти одговара на очекувањата, они некако те жулјат и ствараат доста пречки, има, се сопињаш, знаеш, имаш доста опструкции и све, а со тоа ти бега вниманието од тековни активности и тоа може да биде проблем. Па видите, овие ципели се наменети за носење у сите ситуации, али највише одговараат за носење у градски средини. Е, се, од самата ципела се гледа дека носителот вложил доста време и напор за да ги разгази, али не успело целосно да се навикне на градскиот асфалт. Затоа носителот на ципелата пристапил кон мењање на градот и асфалтот го заменил со мермер, кој што, онака е, баш да ти е гордост да чекориш по него. Па видите, ова е една изванредна ципела, квалитетна, да не се одговара секоја чарапа. И, меѓутим, малце подзакопуе, подзамирисуе и ќе мора више чарапите да се мењаат поише пати у тек на денот. Но мењањето на чорапите више нема да врши работа, заради тоа што носителот на кондурите се наоѓа у една средина која што е веќе толку многу контаминисана, та овие изванредни ципели ќе мора да ги замени со гумени чизми. Така да, време е, мислам дека овие изванредни ципели, што се, да ги закачиме на клин и да се чекаат некои подобри времиња.